Добар вечер, почитувани гледачи. Добре дојдовте еднаш по првите вести на телевизија Стар во овој бурен ден за Штип со многу интензивни информации поради интензивните врнежи. Природата си поигра со нас на еден лош начин. Ние ви даваме можност да говориме и за други уште како актуелни состојби. Ке имате можност да слушате за актуелните состојби во општинава, за она што се случува и утре. Се надам дека ќе се намалат тие штетни последици од невремето кое што го имавме. Не невремето, туку дожд. Меѓутоа делува како елементарна непогода. А ние сега ќе ви овозможиме да разговарате, да поставувате прашања, да размислувате заедно со генералниот секретар на најголемата опозициона партија во Македонија, на СДСМ. Тоа е господинот Олијер Спасовски. Се разбира, кога станува збор за опозиционата партија, ќе разговараме за тоа што СДСМ ќе работи во текот на оваа година, што ќе се случува со бојкотот или не бојкотот, бидејќи минатата година заврши, застанавме кај што застанавме, а сега веќе сите очекуваат во оваа година да слушнат многу нешта. Пред се, што ќе бидат аферите од така наречената бомба, велам така наречената затоа што и од СДСМ велат дека така фигуративно се употребува тој израз, што ќе бидат ефектот и кои афери ќе бидат обелоденети и што ќе прави СДСМ во текот на оваа година за да се разбира го оствари она што вели дека сака да го оствари, а тоа е подобриот живот на граѓаните во држава. Господине Спасовски, добро вечер, добре дојдовте во нашето студио. Благодарам што се одзвасте на поканата. Благодарам на поканата. Добро вечер до сите гледачи на ТВ Стар и навистина ми е задоволство да можеме да ги споделиме ставовите, мислењата, да поразговараме со граѓаните од овој регион, се со цел да ги кажеме и нашите ставови, размислувања, нашата визија за Македонија во наредниот период. Ви пречили, ќе започнеме со тоа, ви пречили ова што го реков јас, бомба, употребен изразот, и многумина го употребуваат за да ја минимизираат целата таа работа на СДСМ со откривање на афери, со бидејќи оние кои што размислуваат логично сваќаат дека за тоа се крие дека има сериозни афери кои што се штетни за демократијата во држава. Но многумина карикираат и велат бомбата е петарда. Ви пречили што на таков начин се толкуваат нештата? Видете, секој има право на мислење во Македонија. Ние од Социјалдемократскиот сојуз се залагаме да си има свој мислење и собствен став. Сигурно дека фигуративно се употребува овој термин како бомба на опозицијата, на нашиот претседател. Станува збор за аргументи и факти со кои што располага опозицијата, аргументи и факти за сите злодела кои што се направени од страна на власта на ВМРО, да поменем, врз македонскиот народ и македонската држава, и токму тие аргументи и факти покажуваат за една тенденција во која што се развивала ваква една системска власт во Република Македонија во последните 8 години, што е спротивно на демократските принципи, спротивно на слободата, ако сакате спротивно и на принципите на кои што ја создадовме современа, суверена, независна Република Македонија. Иако ова прашање кое што сега ќе ви го поставам, можеби повеќе треба директно да се постави на лидерот на СДСМ, господинот Зоран Заев, сепак мислам дека како генерален секретар веројатно го имате ставот. Многумина сметаат дека со одолговлекувањето на објавување на аферите, практично се губи СДСМ повеќе. Што мислите за тој момент? Дали губи или пак поучени од искуството со Македонска банка, со некои други афери кои што беа објавени, беа прилично, значи работи кои што беа прилично јасни, а сепак паднаа во вода. Дали затоа е предпазливоста? Знаете, очекувањата на граѓаните се нормални заради тоа што имаме пред се ненормална власт во државата. Ако имате една ваква власт, граѓаните сакаат што е можно побрзо да дојдат до моментот на ослободување на вакво владење во Република Македонија. Инаку најлесно е да побарате одговорност или вина во некој друг, отколку самите да се запрашате што јас лично како поединец правам, за да и помогнам и на државата, на едните генерации, на еднината на младите луѓе пред се во Република Македонија. И тоа се многу од прашањата или тези кои што се спротивни од тенденцијата да биде победена оваа власт, преку барањето некој друг нешто да направи, отколку ние сите заедно да го направиме. И навистина ми смета кога било кој поединец во Република Македонија ќе рече ништо не зависи од мене во оваа држава, остан како ќе течат работи, нека течат. Тоа не е точно. Зависи многу иднината на Македонија од сите нас заеднички. И знам дека само заедно тоа можеме да го направиме. Сега, очекувањата генерираат и одредена нервоза или нетрпеливост во тоа дали и кога ќе бидат објавени
аргументите и фактите. Ние имаме стратегија која што е подготвена во однос на оваа работа. Сакам да потенцираме една работа. Ова што го имаме како аргументи и факти, ќе мора да ги дознаат граѓаните на Република Македонија без никакви калкулации и председателот на СДСМ и раководството на СДСМ е подготвено да овие аргументи и факти ги сподели со македонската јавност без никаква калкулација. И втората теза која што ја наметнуваат пред се, не знам, блиски до власта и така натаму, дека можеби СДСМ и калкулира со аргументите и фактите се со цел да дојде до опозиција да разговара со ВМРО-ДПМНЕ. Апсолутно не е така. Ние, ако има разговор или политички диалог кој што пред се треба да го покрена ВМРО-ДПМНЕ Груевски како председател на владата, тоа ќе го има. Ако смета дека не треба да има политички диалог и нека нема, меѓутоа тоа не е услов да овие аргументи и факти не бидат објавени. Така може да се толкува и може би да претолкувате денешната изјава. Денеска објавена во медиумите, Заев изјавува не се пазариме и не сме се ниту пазареле со ВМРО. Мислам дека во тој смисол беше денешната изјава. Тоа е потврда на ставот и решеноста на ова раководство на СДСМ и воопшто на членовите на СДСМ да истраеме до крај, пред се да ги понудиме овие аргументи и факти пред македонската јавност, за да се види што е тоа што се направи на Република Македонија и на иднината на Република Македонија и пред се на граѓаните на Македонија, зошто 460.000 граѓани ја напушти Република Македонија во последните 8 години, какви криминали има се, кои што се аминувани од страна на власта, кои други работи како проблеми му се наметнуваат на граѓаните се со цел да се сочуваат партиските позиции и така натаму и така натаму. Сето тоа треба да биде ставено на показ на јавноста. Знаете дека за афера каква што беше Македонска банка во ималку развиена демократија немаше да помине бар така. Во западните цивилизации сигурно дека пред се морална обврска ќе имаше некој, ако помислил да разговара на една таква тема на која што беше Македонска банка, овде се минимизира заради окупација на институцијата од страна на ВМРО-ДПМНЕ. И токму заради тоа сметаме дека преку посебна стратегија на соодветен начин треба да се презентираат сите аргументи и факти кои што ќе допрат до последниот граѓанин во Република Македонија. Кога објавивме дека имаме сериозни аргументи и факти, многу малку граѓани можеби знаеа за тоа дека СДСМ има факти и планира или има намера тоа да го објави на јавноста. Сега не верувам дека има граѓани во Република Македонија што не знае дека СДСМ има аргументи и факти, кои што не исчекува да види што е тоа што ја прави. Токму така, на некој начин некоја цел е постигната. Сега гледачите секој ќе повикам доколку имаат своји прашања или размислувања слободно да се јават. Меѓутоа јас поврзано со ова споменавте, значи дека во друга држава аферата Македонска банка би поминала многу поинаку. Дали можеби СДСМ некако како неподготвен беше за таквите состојби, за таква окупација на институциите како што велите и можеби токму затоа требаше време за прилагодување на една таква политичка игра, да ја наречеме. СДСМ добро знае и убедена и подготвена дека има окупација на институциите во изминалите 8 години. Таа окупација се зацврстува од ден во ден. Македонија денеска е понедемократска и понеслободна држава од тоа што била вчера. А утре уште полоша ќе биде состојбата. И излегувањето со аферата за Македонска банка само беше можност да се покаже на јавноста до кој степен ни се политизирани и окупирани овие институции и како немаат демократски капацитет. Јавното обвинителство, судството, научната јавност, интелектуалната јавност која што молчи до одреден момент, меѓутоа веќе мислам дека е состојба зовриена до тој степен да не може да се толерира ниту еден потек кој што ќе нанесува зло на Македонија, бидејќи навистина во прашање иднината на државата. Кој ги појки гледачите, очигледно веќе имаат интерес. Добро вечер за првиот наш гледач. Добро вечер, Тони. Повелете. Поздрав до гостиното од тебе. Благодарам. Гостинот. Добро. Еве, барате техничка влада. Барате прежвремени избори. Ова Македонија не може да го издржи ово што го барате ви. Никогаш не признакте пораз и да седите мирни до крајот да се издржи власта.
секогаш барате предвремени избори. А најдобро е вие да си замините, па да ставите и не расипувајте партијата СДС. Да си замините од таму, па да се стават нови луѓе, да водат партијата. Велиш дека оваа власт исела 400.000 души. Па не бојте така, ние народот знаеме кој ги исели. Јас сум од Македонска Каменица, знам кога се затвори, во која власт се затвори рудникот. И се иселија 1500 души, и рудари се иселија во Италија. И знам, ние не можеме тоа да го заборавиме. 2003, 2002 се затвори рудник САС. Беше продаден на Благој Тасев. Он бил Вамаровец, па се даде на Русино. Еве сега пак рудник САСа пак не е добар, еве се праќаат на принуден одбор. Епа господине, дајте се мислете малку за ова наша убава Македонија. Спремајте се, добијте изборите и јас да гласам како Вамаровец, да гласам за вас, да имате убава програма, да подобрите Македонија, да не се исилуваат младите. Па тогаш да видиме, господине, да стварно да видиме што ќе направите. Вие што направите, ги затворихте фабриките, ги испратихте надвор нашите деца. Благодарам на јувањето. Благодарам, пријатно. Јас овој вториот дел постојано го слушам, значи кога станува збор за гостување на представници на опозицијата околу затворањето на фабриките и мислам дека секош го добиваме одговорот дека со тоа треба еднаш да се застане и да се мисли за денес. Прво се согласувам со гледачот и му благодарам за тоа што се согласува дека мора да дојде до промена на власта во Македонија. И навистина сум задоволен што еве и членовите на ВМРО-ДПМН веќе бараат понуда која што ќе го замени ова ВМРО-ДПМН која што владее во Република Македонија. Тоа е првата и основна работа. Втората работа, 8 години кои што оваа власт владее со Република Македонија и која што постојано сака да се одржи на власт благодарение на некакви предвремени избори, кои што систематски ги контролира и за кои што укажуваат сите и ОПС, и ОДИХР и така натаму како се спроведуваат, е едно од прашањата за кои што ние се залагаме. Дајте да ги уредиме односите, да имаме фер, слободни демократски избори на кои што граѓаните ќе можат самите да си ги кажат своите права. Но ВМРО кажа за техничка влада не преговараме. Зошто ја бараме техничката влада? Техничка влада се бара бидејќи знаете дека минатата година имавме разговори за изборниот законник, за избирачкиот список, дадовме шанса на политичкиот диалог, разговаравме за настаните од 24 декември, ги прогласија како тоалет хартија, Илија Димовски и свитата од ВМРО-ДПМН. Се она што беше договорено во рамките на изборите, ништо апсолутно не беше имплементирано така како што треба да биде имплементирано. И затоа техничката влада мора да биде гарант за да она што ќе се договори во рамките на законски решенија и биде спроведено. Оваа власт нема демократски капацитет, бидејќи мисли само на сопственото обстојување. И на крајот, кога разговараме веќе за тоа што и како се случувало и во Македонска Каменица и така натаму, СДСМ даде амандман или покрај иницијатива да се смени уставот за незастарувањето на кривичните дела поврзани со приватизацијата во Република Македонија. ВМРО-ДПМН беше таа што не се согласи со една таква иницијатива. Ние како раководство и јас денеска повторно го афирмирам овој став. Дајте да направиме уставна измена во која што ќе средиме уставна одредба да нема застареност на кривичните дела поврзани со приватизацијата. Да се ревизија да се направи. Секој еден кој што направил богатство на грбот на граѓаните, без разлика на која политичка партија припаѓа, нека биде земен на одговорност. Меѓутоа, ова што денеска и се случува на Македонија во овие 8 години, и точно е тоа дека 460.000 луѓе напуштија Македонија во последните 8 години. Ве прашувам од кој комунизам бегаат тие граѓани денеска на Република Македонија? Зошто ја напуштаат државата? Затоа што е премногу добро? Зашто отидоа Источна Македонија, најголемиот дел на млади луѓе се иселени од тука? Заради тоа што нема перспектива за оваа држава. Заради тоа што капиталот во Македонија го приграбија една мала свита на луѓе, кои што се челници во владеачката партија, а не оставија на членовите обични на ВМРО-ДПМН. И затоа јас знам дека подеднакво како секој граѓанин, секој член на било која политичка партија и обичниот член на ВМРО-ДПМН исто така пати во оваа сиромаштија и беда која што ни ја нанесе врхушката на ВМРО-ДПМН. И тоа, мислам, што поскоро се согледа и од членовите на ВМРО-ДПМН ќе имаме ние сериозен напредок во демократизирање. Так, тоа е одговорот на нашиот гледач. Одиме со уште еден. Добро вечер, се извинувам што малку почекавте.
Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Поздрав, Тони, на тебе и на гостинот. Благодарам. Добро вечер. Добро вечер. Намалете го телевизорот. Слушај, чека да го гасам телевизор. Ајде, најубаво. И на гостинот и да му поставам едно прашање на гостинот. Може. Дали нашиот народ после овај долги зимски сон ќе се разбуди или ќе го совлада стравот? Ќе си го каже своето кога, како и да е. Сакам да ми одговори. Дали ќе се разбуди народот? Да. Добро, благодарам на јавувањето. Добро е прашањето, јас би го дополнил само. Значи, дали народот чека од СДСМ да го разбуди или сам треба да се разбуди? Таа поврзаност според мене е интересна во ова прашање. Сите ние заеднички, јас затоа го кажав, и СДСМ како најголема опозициона партија и секој еден слободумен граѓанин на ова Република Македонија, секој оној кој што мисли добро на државата, мора да даде свој придонес, бидејќи оваа борба за ослободување на Македонија од ваква власт ненародна не е борба ниту на еден поединец, ниту на една политичка партија, ниту може да биде привилегија. Ова мора да биде широк фронт. Јас ви тврдам дека народот ќе го разбуди ВМРО, ДПМН и Груевски. И веќе тоа се прави. Ќе го разбуди со се она што направи за тој народ. Со покачувањето на цените, со катастрофална економска состојба, со поделбата на граѓаните. Значи, Македонија не била никогаш толку многу поделена како што тоа денеска успеа да го направи Никола Груевски и ВМРО ДПМН. И тоа ги буди граѓаните. Тоа ги обединува граѓаните. Денеска веќе може ние да не размислуваме на ист начин, да немаме иста идеологија, да не се молиме на ист Господ. Меѓутоа, ова што не обединува е сиромаштијата, немаштијата, немањето на демократијата, губењето на слободата и така натаму. Инаку, јас сметам дека граѓаните веќе го немаа стравот, а од едноставна причина бидејќи нема што да изгубат. Плашлив е оној кој што има што да губи. Во оваа ситуација, ВМРО ДПМН, Груевски, неговите министри имаат што да изгубат. И тие треба да се плашат навистина. Треба да се плашат бидејќи направија многу злодела, а за тие злодела ќе мора некој да одговара, кој ќе дое време за една таква работа. Ние сме цврсти и одлучни се она што е земено од македонскиот граѓанин да мора да се врати нас. Така. Режија, да го вклучиме и уште гледачот кој што е на линија, пошто одиме со рекламите, па се враќаме со одговорот. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Да, повелете, погласно малку ве молам. Во емисија сум. Да. Добре дојдење гостинот. Многу добро спомна човеко за законот да се испита приватизацијата. Ама дали у тај закон ќе стое на заев господинот дека се му тие пари, тоа е една работа, и втора работа. Па убаво Малиш кажа од Каменица. Многу баво му човеко кажа. Нека се изборат, нека дојдат на власт и ние сите за нив ще гласаме. Меѓутоа, нека одговори пред народот на заев од дека му са тие пари за столница да е половин негова, само толку сакам да му кажа. Така, добро. Ама сакам да чувам да ми одговори човек. Ке слушнете само рекламите додат и веднаш добивате одговор. Благодарам, пријатно. Режи, одиме со првиот блок на реклами. Гответе со здраво, вкусно и со екстра свинско месо. Свежо мелено 235, кременадли 245, ребра 265, бут 290, свинско каре 350 и телешки бут за 440 денари. За брз ручек во кој вистински ќе уживате. Нарачајте голема пастрамајлија за само 120 денари или скара, кебаб 8, скараџиски колбас 30, ражник 50, свински увијач 85 или бела свинска вешалица за 70 денари. Толку е лесно. Месарница Деликатес кај црвените кули во Штип. Нарачки на 077 868 600 и 032 606 128. Нова гастрономска бомба од Лунгуров. После огромниот интерес за охридската пастрамка, уште еден нивен специјалитет. Охридска јагула по автентичен рецепт. За вистински уживатели, единствено во Лунгуров. Не баре во Охрид сме. Лунгуров. Мак Петрол ја цени вашата лојалност.
Воведовме нова верна картичка, со која секој пат кога полните, добивате вредносни поени. Ако полните повеќе, добивате повеќе. И повеќе, и повеќе. Вашите поени се претвораат во денари и пристигнуваат на вашата лична сметка. Поените лесно можете да ги искористите за купување на голем број производи на бензинските на Макпетрол. Едноставно, платете со поени. Макпетрол ја наградува вашата лојалност. Колку повеќе полниш, толку повеќе добиваш. Новата картичка верна, само на бензинските на Макпетрол. Сите среќни приказни започнуваат со Вицко. Се за вашиот дом, но и за подарок. Подарете од срце за срце и одберете го Вицко. Ајбо депилатори за праски, педикир за краставици и ред други работи, изволте. Да, која друга салата не бие, во ми чкирпе многу од краставици. А да пробаш со бибоза? Може. Бибоза? Ај види со човеков. Брилијат и се е како подбачкано. Се спремивте ли за зима? Кошули, панталони, јакна. А вашата драга ја спремивте? Не таа, другата. Оваа да ја чуваш душо и да ја купиш акумулатор и антифриз од Evil Trade. Добре дојдовте. Најголемиот, најснабдениот, најефтиниот мегамаркет во градот ве очекува. На 5000 метри квадратни и собствен паркинг со над 100 паркинг места. Елкос Груп. Елкос Груп. Се на едно место. Храна, пијалоци, електрика, бела техника или пак гардероба. Елкос Груп, каде купувањето носи насмевка. Регионални вести на телевизија Стар во 17, 20 и 22 часот. А по првите вести во 17 и што мисли народот, во кој гледачот кој што е на линија ќе почека затоа што да одговориме на прашањето на претходниот гледач, па го вклучуваме. Претходниот гледач рече дека е за приватизацијата со забелешка да се знае и Заев како приватизирал, дали има такво. Благодарам јас на прашањето на гледачот и наистина добро би биле кој има ваква една дебата па да седнат со нас да поразговараме малку функционерите на ВМРО ДПМН и да видиме за сите прашања. Го повторувам ставот, значи во однос на приватизацијата мора да знаеме дека најголемиот дел од фирмите во Македонија се приватизира 90-та 92-та во времето на Никола Клјусев и после тоа 98-2002. Меѓутоа, рековме дека се согласуваме да направиме ревизија, односно да направиме можност да не застаруваат овие дела. Секој еден кој што сгрешил, нека се вика тој Оливер Спасовски, ќе се одговара за било што сторил во време на приватизацијата и тука мислам дека е чиста работата. Значи апсолутно без во однос на тоа не само нашиот председател Зоран Заев, туку сите ние од опозицијата што имаме и како го имаме стекнато како имот, знае оваа власт. Ние сме постојано под притисоци, под испитување на имотни состојби и така натаму и тоа не е прашањето. Прашањето е следно: како и на кој начин носители на функции на актуелната власт во овие 8 години, кои што до Скопје дојдоа со велосипед, нема мобилни телефони и така натаму, сега имат по неколку куќи, носат коли и така натаму. И ги прашувам сега гледачите, тие кои што и се подржувачи на ВМРО ДПМН, зарем не е чудно како е можно било кој од тие носители на функции да стекне еден таков имот, а обичните членови на ВМРО ДПМН да останат на исто такво ниво или на полошо тоа што го имале. Меѓутоа, констатацијата крајна дека и овој гледач кој што се декларира како ВМРО би гласал за СДСМ, ама прво ние да победиме, покажува една психологија дека моментот на победа
е пресуден во Македонија, посакувана за сите граѓани на Република Македонија. Јас тогаш знам кога ќе се заврти ситуацијата дека сите полека ќе се прикажува дека биле членови на опозицијата. Така. Инаку кога рековте дека се знаат состојбите, да не ви беше портпарол Шилегов, немаше да знаеме за неговите бизниси, сега знаеме се. Полека, но сигурно. Знае власта апсолутно за се што работи било кој член на опозициона партија. Ама објавува кој ќе боцне нешто. Или во одреден момент кога не ги поддржува. Меѓутоа, верувајте, па ти имат власт 8 години. Ако има било што матно, било која активност, работа која што ја обавува било кој опозиционер, мислите дека ќе можеме слободно да делуваме? Да, и требало да се апсолутно ги имат и обвинителството, ги имаат и судство и сите други работи кои што ги имаат под контрола, и мислам дека депласирано е прашањето што прават опозиционерите или што работат и каков имот имат и така натаму. Прашањето е што направија во овие 8 години. Во Македонија владее една, не знам, ми се чини како вирусна замена на тези, мене ми се чини. Одиме со уште еден гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Поздрав до гостинот и до емисијата. Да прашањето е до кога бойкот на СДСМ? Да. Тоа е како... Може ли јас да одговорам на прашањето? Ајде. Бойкот на СДСМ ќе има се дека не одат на работа, да се взимат пари. Тоа е за пратениците. Да, за пратениците збор. Ајде едно прашање до гостино. Ајде. Како може јас да не одам на работа да взимам плата? Дали може он тоа да ми го обезбеди на мене? Јас да не одам на работа, те неќем да одам на работа, да ми дава плата. Тоа сакам да ми одговори. Така, добро, благодарам на јувањето. Го зачнавте и она што е прашањето не е буквално за пратениците, можеби бойкот во поглед на необјавување на информациите, бойкот во поглед на една така можеби поагресивна активност на СДСМ во се она што го насочува, но добро и ова што го споменавте, бидејќи се поставува и тоа прашање и понатаму. Јас би прашал и до кога нема да им бидат одземени мандатите? Значи тоа прашање за мандатите треба да го поставите на председателот на собранието и на парламентарното мнозинство. Втората работа, дали има бойкот од страна на СДСМ? Не, има неприфаќање на мандатите, кои што го кажаме веднаш после одржувањето на изборите и ги поднесува пратениците оставките до собранието на Република Македонија. Сите прашања кои што се на оваа тема треба да ги упатите до законодавниот дом. Беше потребна една седница на која што ќе се констатираат сите оставки. Или предходно, собранието можеше да не ги верифицира мандатите на опозиционерите, бидејќи СДСМ тоа го побара, односно пратениците го побараат, да не се верифицираат мандатите. И на тој начин не може да остваруваат ниту едно од права кои што ги имаат. СДСМ не ги прифаќа мандатите заради тоа што има сериозни, криминални, нефер, неслободни, недемократски избори, и со ова сакаме да го свртиме вниманието и на меѓународната и на домашната јавност дека во Македонија се случува процес не на демократизација, туку напротив на една тоталитарна власт, воспоставување во сите институции, земање во целиот еден систем. Сега, гостинот, односно гледачот праша како е можно да не се оди на работа, да се земаат плата. Да. Јас се прашувам. Има информација и бројка која што е некаде околу 3500 вработени членови симпатизери на ВМРО ДПМН и на ДУИ, кои што се примени во државните институции и веќе 5 години седат дома и земаат по 80% од плата, а не одат никогаш на работа, не знаат кај треба да се јават на работа. И јас го поставам истото тоа прашање. Пратениците се верифицирани мандати без нивна волја и остваруваат право на плата, и нивната активност не е само активност во собранието, туку е активност и на терен и така натаму, меѓутоа не е тоа битно. Ние викаме дека истиот момент на поднесувањето на оставките можеше да прекине целата ова голгота. Инаку, зошто се должни пратениците на СДСМ или нивните деца да остане родителот без примања, бидејќи тие знаеме со верификација на мандатите не можат да бидат вработени, им престанува работниот однос и така натаму и така натаму. Што не треба никој во оваа држава да биде казнен. Меѓутоа, клучното прашање е и кога ќе ми одговори Груевски, Ставревски или било кој од ВМРО ДПМН, како е можно над 3000 луѓе да седат дома со години да земат 80% од плата, да се водат како државни службеници, а да не бидат распоредени никаде на работните места, тогаш навистина е добро ова прашање да биде одговорено и да биде појаснето на граѓаните зошто е привилегирана оваа група
на граѓани на Република Македонија да си седат дома и да примаат плата. Кои се заслугите, освен партиските? Добро вечер, за уште еден гледач. Повелете? Добро вечер. Да, повелете. Ај сега да видиме за богатството на Заев, да речеме. Добро. Ајде да отворим прашање за богатството на Мијалков и братовчедо негов и кумшино на Груевски. Колку Мијалков, колку предпријатие улезе у теку на претходната година? Со 51%. Народот тоа го знае. Улева со телохранители, подпиши 51% на фирмите што легално си го стекнале имањето, да речеме, има ги штипски фирми неколку, па Екстра Мейн, па Здравие Радово, штипските фирми, некем да ги кажувам, да не се најдем у небрано. У небрано да не се најдем штипските фирми. Добро. Сега нека јавноста знае. Мијалко колку фирми е улезел. Со 51%, това е моја фирма, ама како? Така, ќе подпишеш изјава дека е моја фирма. Ова што говорите, значи се говори во јавноста, ама никој не излегол со докази да докаже дека е така. Па никој не го е покринал со тоа што никој не смее. А не само на Заја богатството да е. Ајде да видам на Мијалков и компанијата. Така, добро. Тоа ви е забелешката, имате ли прашање до нашиот гостин? Да малку да прокоментира. Оти никој не го отвара во прашање. Така, добро. И друго за уште еден момент. За Милијана Киевски. Да речеме фирма тоа куќата што е под кирија таму. Да. И сега ВМРО излева у јавноста. Ајде, ако имате докази СДС, до обвинителството поставите, однесите докази. И џабе што докази се однесат која обвинителството на кое, судовите на кое. И си се заташка тоа и никому ништо. А вам Шилегов без докази, Шилегов взимал кирии, ако е Шилегов взимал кирии, нека некого у обвинителството нека го пријават и да видиме. А до сега никому ништо. Да речеме Шилегов колку пати е на пресконференција обвинувал ВМРО. Ајде, зашо не го затворат, да речеме? Така. Добро, благодарам на јавувањето, повеќе коментар ваш, меѓутоа еве да слушнеме и од нашиот гостин, потоа режим мислам дека ќе биде време за вториот блок на реклами. Овде се наметнува прашањето колку сметате дека имате нели коментар, јас само како подпрашање ова ќе ми дојде. Колку сметате дека во суштина во политиката во држава повеќе е работата за личен интерес на некого, на било кој, колку се веќе идеалите како да стојат назад. Во суштина често пати испаѓа дека капиталот е тој кој што движи се парите на крајот. Значи, очит пример во Македонија во овие 8 години дека оваа партија која што е на власт нема врска од идеологија која што се труди да застапува, туку е власт која што работи на ниво на една корпорација и го гледа само собствениот интерес. И затоа се појавува во овие 8 години да имаме мала група на луѓе, мал процент на луѓе кои што го држат најголемиот процент на капитал во Македонија. И сега можеме секојдневно на ниско ниво, на локално ниво, да разговараме и да слушаме од граѓаните како и на кој начин им се вршат притисоци. Па што се прави со казнувањето и со казнената политика? Тоа е директен притисок и атак врз стопанството. Па тоа ли се начини како да се помогне и да има развој стопанството? Па во оваа Македонија не се само странските инвеститори. Ајде да разговараме зошто е повреден капиталот или зошто 1 евро на Субрата Рој, кој што е белосветски криминалец, е повреден од 1 евро на било кој македонски бизнисмен кој што сака да инвестира во Македонија. Па гледаме дека во овие 8 години ги натераа луѓето, наши македонски бизнисмени, да инвестираат надвор од границите на Македонија. Наместо овде да создаваат капитал и да вработуваме луѓе, ние ги бркаме некаде на друго место. И затоа реков дека треба да се погледне во дворот на актуелната власт и да се види и да се испита како е можно некој што дошол со нигде ништо на позиција да покажува еден таков капитал после неколку години носе на било која позиција. Јас знам дека во овој момент се покренуваат многу прашања.
се покренуваат одредени процеси во обвинителството. И ние како суда само немаме илузија дека обвинителството е тоа кое што ќе пресуди или ќе покрене иницијатива врз основа на закон. Па вие гледате колку работи како јавност допираат до јавниот обвинител. Тој не реагира врз основа на допрен глас, заради тоа што не може тоа да го прави, бидејќи е длабоко во прангите на актуелната власт. Судството, обвинителството, правобранителството и така натаму се институции кои што се политизирани и кои што носат одлуки на барање на поединци од власта, веројатно на барање на актуелната власт и така затоа и претходно ве прашав. Само да ви кажам. Повелете. Мора овој момент на немање на правна сигурност во државата, кај што граѓаните, секој од граѓаните кога го прашате дали може да биде заштитен од македонските судови, ќе ви каже дека тоа не може да го направи, бидејќи судовите, македонското судство, обвинителство не настапуваат врз основа на закон, туку врз основа на одредена порака која што ќе добијат од политичките лидери. И со чест на исклучоци кои што ги имаме и во едните и во другите. Меѓутоа, постапките се покренуваат и утре ќе има трак и ќе може да се изврши ревизија како и која постапка е водена и зошто е прекината до одреден момент или зошто не е покрената одредена постапка за одредени криминални работи кои што се случуваат на Македонија. Видете, ниту едно кривично дело не било сокриено, тоа го покажува правната наука, не може да биде сокриено, тоа може да биде одложено од одреден момент, меѓутоа ќе дое моментот кој ќе се расветлат овие дела. Ние од опозицијата имаме и долг да ги покренуваме овие постапки, да укажуваме пред македонската јавност и на тој начин да ги охрабруваме, како што прочем и овој гледач ги констатира одредени работи, ги констатира тоа и граѓаните на Република Македонија. Меѓутоа, ќе дојде моментот кога ќе мора да се види кој и што одработил во оваа држава, дали тоа било направено врз основа на закон или не. И да на крајот од краиштата пред македонската јавност да се изнесе како и на кој начин се владеело во овие 8 години со Република Македонија. Така и од овој момент ќе продолжиме и со прашањето кое што го имам да го поставам веднаш по вториот блок на реклами. Најниски цени во маркетите на Кидго. Чајна салама слайс 200 грама 69 денари. Кашкавал Ајдамер вкусно рефус 269 денари. Салата апетика рефус 120 денари за килограм. Јонешка паштета пик 1+1 гратис 39 денари. Наполитанки њамп 2 броја со гратис перици 66 денари. Тоалет Лукси 8+2 99 денари. Омекнувач вир со гратис течен сапун 79 денари. Бреф за WC плюс 3 рефил 192 денари. Маркети Кидго. Хамачи центарот со нова неодолива понуда. Најголем избор и најевтина понуда на печки на пелети, како и продажба на пелети. Продажба на соларни системи и на монтажа. Повелете во салонот на Хамачи и уверете се, бидејќи ние не познаваме граници. Хамачи. Во тек е изградбата на моментално најлуксузно деловниот стамбен простор, Порта Пролет во Штип. Објектот се издига на стабилна новоизведена подлога по проект на Градежен институт на Македонија и експертиза од доцент доктор Јосиф Јосифовскиот Градежен факултет, која воедно е зголеми и стабилноста на соседните објекти кои се изградени на растресито и нестабилно земјиште. Вградените највисоко квалитетни материјали може да се забележат на лице место, пошто оваа зграда се разликува од останатите. Големата количина наставена арматура и високи марки на вграден бетон ја прават една од најасеизмичките згради во регионот. Доколку сакате квалитет, економичност и луксус во едно за трајно решение, не чекајте, контактирајте ме. Во Давид компјутери набавете фискални каси од марките Expert SX и Perfect S, опремени со систем за брза промена на хартија, брзо и бешумно печатење, Bluetooth, USB интерфејс за комуникација со компјутер, висока брзина на печатење при работа со апликативна програма. Давид компјутери од Кочани располага и со фискални принтери FX 1200 и 1300 за брзо и бешумно печатење, кои имаат систем за лесна промена на хартија, сечач на хартија и USB интерфејс со компјутер. Давид компјутери. Капилар, природен антиоксидант на руската медицина. Првокласен чистач на крвните садови. За добра микроциркулација и работа на кардиоваскуларниот систем. За нормален крвен притисок.
Акција од ТТГ Питстоп за целата зимска сезона. Комплетен попуст од 25%. За 3 купини гуми, едната е гратис. Голем избор на гуми од програмата на Мишелин, Клебер, Корморан или Тигар. Стабилно и безбедно и нализгаво и наснежно. ТТГ Питстоп. Ладно цедени масла за секојдневна употреба. 100% масло од тиква. Исцедено од природата. Фила. Регионални вести на телевизија Стар во 17, 20 и 22 часот. Пред да вклучиме нов гледач во програма, она што го спомена гледачот и она што го говорите вие. Дали заради тоа што сметате дека судството е такво какво што е, СДСМ практично во последните години може да дојде само до моментот на констатирање на работите, објавување во јавност, ама никако не може да ги промени. Значи, од позиција на опозиција, немате моќ, можете само да ги актуализирате работите. Видите, во секоја нормална демократска држава, опозицијата е таа што ги покренува работите. Таа не може да суди. И не треба да суди. Било која опозиција, било која демократска држава, треба да ги покренува... Не може ни власта да суди, ама. Апсолутно. Треба да ги покренува постапките и затоа имаме обвинителство, затоа имаме судство да постапува, да ги штити граѓаните, да го застапува јавниот интерес, да го штити правниот поредок во државата. Ако вие сте ги окупирале институциите како што ги окупираше ВМРО-ДПМН сега, и ако се знае дека се носат пресуди или се покренуваат обвиненија само врз основа на налог од политички партии, тогаш, гледате, и после тоа се прашуваме сите ние како граѓани, зошто граѓаните немаат доверба во институциите, немаат доверба во судство, или се поставува често прашањето, гледате дека има незадоволни штрајкови за детонатор, за монструм, за други политички за други процеси и така натаму. И се поставува прашањето зошто овие луѓе протестираат кога има судска пресуда. Заради тоа што знаат дека во Македонија судските пресуди се носат по налог на некој од политичарите. И знаат дека ако направи било какво зло дело и припаѓа на одредена политичка партија, некој ќе може одозгоре да се јави и да го стопира тоа и така натаму. Има многу примери во Македонија и такви. Затоа пред се Македонија мора да ги демократизира институциите. Да имаме независно судство. Да имаме навистина компетентни луѓе кои што ќе одлучуваат за судбината на граѓаните во Македонија. Мора, но може ли и како може? И апсолутно дека може. Заради тоа да се оствари, мора да имате политичка волја тоа да го направите. Ако имате политичка волја, постојат низа механизми преку законодавната власт кои што може да допринесат да ги ослободиме судиите од притисоци. Има ли волја и можности СДСМ тоа да го стори, доколку биде во позиција некој да го покаже и во минатото дека знае да направи реформи, има политичка волја за унапредување на состојбите во државата и токму како позитивна оценка за сите реформи кои што ги правевме во тој период, Македонија доби и кандидатски статус за членство во Европската унија. Ние имаме сега стагнација во еден таков процес. Вие знаете дека 2002 година СДСМ презема државата како излезена непосредно од војна, за на крајот излеземе со кандидатски статус. Значи мора да имате политичка волја. Но актуелната власт вели дека тоа е само заради проблемот со името, а не заради други работи. Актуелната власт кажува тоа што ја одговара, меѓутоа постојат извештаи на Европската комисија, каде што се кажува дека се нарушени има корупција во Македонија, дека нема слобода на говорот, на изразувањето, дека немаме добар правен систем и така натаму. За жал. Види, може да ги толкува како што сака, а ако ги чита, ова што го кажуваме, тоа стои како конкретни забелешки. Така, да вклучиме уште еден гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Вклучиме во емисија? Да, во програма сте, да. Вака. Прво да кажам дека во Македонија судство не може да има, тоа е како филм Карадај. Што нареди министерот, тоа е. Граѓаните нема право да нигде. Било дека да се жалат,
правото не може да го добијат. Добро. Сега ти кажам за здравството. Работници кои се напуштени од работа и сега да се пријават во здравство, за здравствено осигурање. Така. Здравствениот работник не му бара него документи во од управа за приходи, колку има приход, што има, него вика потпиши изјава, нашо е оставом. Сега на граѓаните им стигнаа пари да платат неверојатни пари, по 10, по 12, по 15. Зошто? Вика, вие се работникот што ги лаже во социјалното. Во заводот за здравствено осигурање. И краде може сега да најдеш. Беме во судство. Јавниот обвинител вика, вие сте дали изјава. Точно дека изјавата е подпишана, него не вика, ти подпиши изјава, не е наше од друго. Сега е на шалтарски систем, ние сега имаме управа за приходи и земе податците, што нема врска со тоа нешто. Така, добро. Конкретно вие кажувате да се обрати со нешто, кој ќе им ги спаси овие трошкови? Така. Добро, благодарам на јувањето. Ова е, значи, пример на тоа, имаме повеќе категории на незадоволни граѓани во државата. И кога Социјалдемократскиот сојуз на Македонија одредена категорија ќе поддржи, како што поддржавте протестот за протестот за Кежаровски, како што се појавија функционери на СДСМ на студентските протести, на протестите на пленумот на професори, и веднаш се обвинува дека СДСМ стои за сите протести во држава. Ваков граѓанин ќе се јави, ќе го поддржите, ќе бидете виновни. Дали опозицијата може да биде виновна доколку поддржува протести со легитимни барања на граѓани? Како гледате на тие обвинувања на ваша адреса? Значи, во услови кога го имате Груевски за премиер и ВМРО на власт, се може да очекувате од нив. И знам дека се што ќе се направи во оваа држава, или секое мислење кое што ќе биде искажано, а нема да се совпаѓа со мислењето на ВМРО на Груевски, тоа се противници кои што биле нахушкани од страна на Социјалдемократскиот сојуз. Напротив, треба малку и Груевски кој ќе стане савај да се погледне во огледало и во ВМРО и да се запраша зошто како власт направила состојба во овие 9-та година на власт да створат толку категории на незадоволни граѓани. Затоа што ги уништија работничките права во Македонија. Па каде има влада во светот која што оди да се промовира за странски инвестиции и нуди ефтина работна сила? Па случајот во Македонија со одредени инвестиции кои што ги имаме, скапо платени инвестиции од страна на граѓаните на Македонија, работат за по 8.000 плата и така натаму, незаштитени со сите работнички права. Па ние денеска имаме избор, односно законодавство кое што го менува оваа власт по не знам колку пати, по 20, по 30 пати измена на еден закон, се со цел што е можно повеќе да ги граѓаните стават во некаков ред како што тие замислуваат. Знаете, кога ќе поднесете одредено барање за остварување на некое право до државната администрација, толку е неефикасно што вие не можете да добиете остварување на тоа право, или ќе се бараат механизми како да ви најдат мана за да не ви дадат социјална помош, туѓа нега, на земјоделците да не им дадат субвенции и така натаму. Зошто? Заради тоа што нема пари во државната каса. И на секој начин се прави можноста што е можно повеќе луѓе да бидат тие кои што ќе ги трнат од список. Ама, ако имате напишано казна, тоа ќе ве најдат и под дрво и под камен. Јас ќе ви кажам како податок. 2006 година некаде 4 милиони евра имало за казни во буџетот, од казни кои што биле собрани. Оваа година 59 милиони евра собрани од казни. Од овој сиромашен, напатен македонски граѓани. И наместо да им се олеснуваат можностите, наместо да им се олеснуваат пристапот до одредени права на граѓаните на Македонија, ние имаме во секој еден сегмент рушење на правата. Пред се на работниците, на земјоделците, на категоријата на невработени граѓани, на оние кои што сакаат да обезбедат здравство. Гледате дека мора медиумите, и тоа слободоумните новинари кои што може да кажат она што го мислат, да повикаат за лечење на одредено дете и така натаму, па под притисок на јавноста да се смилува министерот Тодоров да потпише или да не потпише лекување во странство и така натаму. Едноставно
се доведовме до една таква позиција во која што граѓаните немаат излез. И затоа реков јас, во една ваква ситуација само власта мора и треба да се плаши, и затоа се појавуваат тие разни протести во Македонија, сосема оправдани. Не можете вие да го уништувате високото образование, да уништувате автономијата на универзитетот и секој да молчи во Македонија. Нормално дека ќе има реакции. И затоа СДСМ излезе со конкретни ставови и решенија односно одредени прашања. Рековме дека нема и не смее да има екстерно оценување на факултетите. Не смее да се руши автономијата на универзитетот ако сакаме да имаме академска заедница во Република Македонија која што ќе биде пред се посветена на образованието на граѓаните. Не може професорите, наставниците во средните, во основните училишта, кои што денеска штрajkуваат во Република Македонија, никој да не крене глава и да побара барем малку да се сретне со нив и да поразговара, да види кои се тие проблеми. Не е власт во Македонија она власт која што ќе успее преку притисоци во медиумите да кажува дека навистина во Македонија не постои штрајк на наставници. Тоа е само скривање на работите по тепих. Штрајк има и мора да се разговара. Протести има, мора да се разговара. Мора да се барат решенија. На проблемите не треба да ги скривате и да ги ставате по тепих. На проблемите мора да влезете сериозно во нивно решавање, во борба за решавање на овие проблеми. Меѓутоа, создавањето на ваков еден систем и создавањето на едно мноштво на проблеми кои што ги тиштат граѓаните на Република Македонија е денеска дојде времето да се плаќа таа цена. СДСМ како политичка партија, покрај тоа што има понуда и решенија, знаете дека врз основа на програмата која што ја презентиравме, нудиме широк спектар на решенија за многу деликатна и тешка состојба. Меѓутоа СДСМ за секој еден обесправен граѓанин во Република Македонија со нарушени основни човекови права ќе застане и ќе даде поддршка да може да си оствари овие права и да дојдеме до соодветно едно решение. Не е тоа заради СДСМ. Тоа е заради иднината на Република Македонија и за иднината на граѓаните. Така. Рече, мислам дека време за последниот гледач, доколку го имаме на линија, го вклучуваме. Да. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, Тони. Ве слушаме, повелете. Добро. Добро вечер, Тони. Добро вечер, да. Поздрав до вас и до вашиот гостин. Благодарам. Јас сум слушателка од Штип и сакам едно конкретно прашање до вашиот гостин. Ајде. Јас ќе бидам кратка и јасна. Прашувам, зошто владеачката партија, односно гарнитурата на која што сега е на вас, вие од ваша страна ги обвинувавте за некои си криминали или било што друго. Јас конкретно ќе бидам за проектот 2014 година. Добро. Моментално веќе ги нема оние, така да ги наречам, бомбастички пресконференции. Освен сега некаде слушам некои штури, пишани сообщенија или пак се имитуваат некои сообщенија, ама знае се каде, на оние провладините медиуми и портали. Што ќе ми одговори вашиот гостин конкретно? Велите, значи, конкретно, зошто ги нема со реакции за одредени состојби? Да. Так. Поготово јас би сакала да знам за проектот 2014. Така, добро, благодарам на јавувањето. Значи, зошто помалку во јавност со поостри реакции, предпоставам, го спомена проектот Скопје 2014 и на некој начин забелешка дека не сте агресивни, предпоставувам, во последно време. Значи, ние во однос и на проектот Скопје 2014, тоа е една посебна приказна во услови на ваква сиромаштија и состојба во Република Македонија да се одлучи да се гради еден таков проект и да се трошат милионски суми на евра, а во исто време да низ Македонија немате основни екзистенцијални услови за живот на граѓаните, е навистина парадокс. И ние и деновиве имаме серија посветени пресконференции во кои што ги објавуваме нашите сознанија за тоа што значи реализација на тој проект Скопје 2014 година, како и на кој начин се трошеле парите на граѓаните, колку безмилосно се фрлеле пари на одредени проекти и така натаму и така натаму. Мислам дека тој проект што го направи ова влада на ВМРО ДПМН на Груевски е лечење на некој собствен хир и наместо тие 600 милиони евра
пари кои што се исплатени од буџетот на Република Македонија, а при тоа тие пари се собрани од граѓаните, да се вложат во инфраструктура, во канализации, во водоводни мрежи и така натаму, ние ги вложуваме во бетон и тоа на една мала површина во Скопје, навистина е неразумно. И сите информации кои што ги добиваме, кои што ги имаме, со кои што располагаме, ги споделуваме со јавноста. Мислам дека забелешка беше на гледачката дека ги емитувате само на некои проопозициони медиуми. Ние ги даваме, значи, пресконференциите и сите информации ги добиваат сите медиуми во Република Македонија. Кои ги емитуваат? Окупацијата на медиумскиот простор во Република Македонија создава состојба во која што провладините медиуми, оние кои што по секоја цена сакат да го заштитат имиджот на ВМРО ДПМН, не објавуваат ништо што значи интерес за граѓаните. Тоа не е објективно веројатно затоа е таков и впечатокот. И затоа веројатно е впечаток кај граѓаните на Република Македонија дека многу малку се разговара на оваа тема. И многу малку излегуваат во јавност. Дека активностите кои што се спроведуваат од страна на опозиционата партија, односно од СДСМ, допринесоа граѓаните да бидат запознаени со многу од проектите кои што се бесполезни. Па вие гледате што се случува со проекти кои што непромислено се градат. Денеска Штипе, исто така во центарот на вниманието што значи да се фрлаат пари за нешто што до крај не е рационално размислено дали е исплатливо или не. Така, времето ни измина, сосема накратко да ве прашам, што можеме да очекуваме во оваа година, дали еден поагресивен настап на СДСМ и на кој начин ќе делува за да се објават тие афери, кога можеме да очекуваме, бидејќи сепак јавноста мисли дека време е веќе полека, но сигурно да се излегува со тие, ајде бомбата да ја наречеме на Заев, и дали можеме да очекуваме поагресивно однесување на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во секој смисол? Социјалдемократскиот сојуз најави и претходно и сега сакам да го повторам ставот дека како партија ги отвораме широко вратите за сите граѓани слободумни кои што сакаат да се вклучат во ова една битка за соборување на овој режим. Аргументите и фактите со кои што располагаме или така наречената бомба на Социјалдемократскиот сојуз нема никој право да ги држи да не ги објави во јавноста и тоа ќе го направи СДСМ пред се за да граѓаните имаат представа што и се случувало на Република Македонија и кој е одговорен најмногу за тоа. Ќе направиме се и ќе го искористиме сите механизми демократски за да доведеме до состојба на капитулација ова власт на ВМРО ДПМН, бидејќи навистина направија сериозна штета за Македонија не само сега, туку и за воиднина. И при тоа таа борба мора да ја канализираме, таа борба мора да ја направиме заедно со сите граѓани на Република Македонија, затоа јас и повикувам и на храброст и на одважување и на напуштањето на тезата дека јас како поединец не можам да направам ништо, меѓутоа сите заедно можеме да направиме многу повеќе и можеме да направиме се. Очекувам дека секој еден граѓанин, секој една организација, политичка партија и така натаму што мисли барем малку за иднината на оваа држава, ќе мора сериозно да размисли и да се вклучи во оваа една сериозна битка. СДСМ ќе направи се во наредниот период да активира се што може да се активира во ова македонско општество, да ги мотивираме, да ги охрабриме и да покажеме дека навистина вака не сакаме да живееме, бидејќи ова е рушење на уставните принципи и рушењето на начелата на кои што беше воспоставена Република Македонија, а тоа го направи нашиот прв претседател Киро Глигоров. Денеска сите од тие принципи се навистина нарушени и навистина ќе вреди како генерација да се избориме за остварувањето на демократијата, на слободата, на поголеми економски права, на поголеми човекови права, да навистина македонецот се осети подостоинствен во оваа држава, навистина поголема мотивација за македонскиот граѓанин или за било кој граѓанин кој што живее во Република Македонија од тоа да замине оваа власт која што направи сериозни штети и тоа несогледливи штети. Ние само можеме мал дел од овие штети да ги согледаме денеска,
ќе треба да го даде сопствениот максимум. Јас реков дека народот е силата и токму власта треба да се плаши од народот, бидејќи народот нема што да изгуби. Ќе изгубат оние кои што имаат сега позиции, кои што удобно уживаат на грбот на граѓаните во оваа власт, меѓутоа за се има крај и очекувам дека сите структури во Македонија кои што го дигнаа сопствениот глас и кажаа не на одредени политики, ќе мораме да го направиме максимум, секако дека СДСМ ќе има и честа и најголемата одговорност тоа да го направи, да го координира во рамките на Република Македонија. Меѓутоа мораме се да направиме заради Република Македонија, заради незината идеја. Таа задачка има опозицијата, се разбира, и СДСМ. Ви благодарам за гостувањето во нашата емисија што мислите. Благодарам, ми беше чест да ги споделиме мислењата со вашите гледачи. Благодарам многу. Тоа беше Оливер Спасовски, генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во емисијата Што мисли народ, со малку продолжено издание, се надевам оправдано за вашиот интерес. Се гледаме во понеделник со ново издание веднаш по првите вести.